На тилјада артефакти ископани и обработени и представени на јавноста потврдуваат, овие урнати столбови се дел од некогашната престолнина на Пајонците, древен народ кој пред повеќе од 23 века живеел на просторот на денешна Македонија. До сега се откриени голем број на наоди на тилјада артефакти, предмети од најразлични периоди кои што се изложени во Народниот музеј во Свети Николе. Археологијата е еден од приоритетите, културното наследство еден од приоритетите на Министерството за култура. Тоа што ние тука го откриваме, го етаблира, го рекламира, го афирмира овој простор како градски центар во петиот век пред наша ера и не само како град во време кога околу нема градови, него го афирмира и како престолнина на владетели. Откривањето на Кралската палата, лоцирана на 4 километри западно од Свети Николе, во близина на селото Кнежие, и продолжување на археолошките ископувања се приоритет во програмата на Министерството за култура за оваа година, најави министерката Елизабета Канческа-Милевска. 100.000 евра е владината финансиска подршка, нагласи Милевска, посетувајќи го локалитетот и лично уверувајќи се во непроценливото богатство што го крие древната кралска резиденција. Средствата се одобрени во буџетот, веќе континуирано, значи согласно динамиката се префарлуваа, значи за самото системско истражување на локалитетот Била Зора, и јас се надам дека до крајот на годината на вистина ќе имаме значајни наоѓи од истражувањето на овој локалитет. Презедовме повеќе чекори во повеќе насоки. Една е асфалтното поврзување, ставањето на табли, давањето комплетна логистика и продолжуваме понатаму заедно со Министерството за култура. Во исто време, 6-годишните археолошки ископувања на локалитетот Била Зора под водство на професорот Драги Митевски од Скопскиот универзитет Кирил и Методеј, а во соработка со Светиниколскиот Славјански универзитет Гаврило Романович Државин, резултира со издавање на монографија насловена како Античка Била Зора, престолнина на независните Пајонци. Вакви печатени изданија до крајот на годината ќе има за покапиталните археолошки локалитети кои Македонија со право ја котираат на врвот од светската археотуристичка мапа, нагласи министерката Милевска, промовирајќи ја денеска оваа монографија.